Уништени прозорци, влезни врати и отпадоци низ објектот. Вандали демолирале градинка во Бутел која била во завршна фаза. Градинката е во склоп на дворот на Основното училиште Свети Климент Охридски, а нејзиното пуштање во употреба е планирано во септември со почетокот на новата учебна година. Освен што кршеле прозорци и врати, сторителите шкртале по ѕидови и така испишале одредени имиња на нив. Настанот се случил пред три дена, во момент кога сторителите, без да бидат забележани од службите од училиштето, влегле во објектот и предизвикале повеќе оштетувања. Од МВР велат дека работат на целосно расчистување на случајот. Градоначалникот на општината Дарко Костовски за Канал 5 кажа дека е причинета сериозна материјална штета. Она што ме извести од Министерството за внатрешни работи е дека имаат веќе индиции за тоа кој ги сторил овие кривични дела. Чинот е изведен некаде во тек на предстемнување. Дури и ноќниот чувар не бил на работа, влезено е внатре, не забележале останатите вработени во училиштето и на тој начин е сквернавено. Тоа се податоците кои што ги добивме од Министерството за внатрешни работи. Тој упати и апел до жителите на Бутел да не прават вакви дела, туку да ги чуваат, како што кажа, светите места, каде што се згрижуваат децата. Поради ваквиот немил настан, градоначалникот кажа дека размислуваат во иднина да ја засилат безбедноста на градинката со чуварска служба во текот на 24 часа.